Маестро Милан Завков, се додека има сила, ке твори македонска музика. Познатиот хармоникаш со голем концерт одбележа 40 години постоење на македонската естрада. Тој не ја исклучува можноста дека уште еден ваков концерт може да се случи и годинава со негови блиски соработници. Минатата година одбележа 40 години од својата досегашна музичка кариера како маестрален хармоникаш, а најавува дека и понатака ќе твори и создава македонска музика. Како што истакнува големиот маестрален виртуоз во нашата земја Милан Завков, целиот овој долгогодишен јубилеј е период на голем влог и посвета на оваа работа. Долг период, на мене многу брзо ми помина, значи јас не ги осетив со музиката и некако сакав тие 40 години да ги одбележам како завршување на мојата кариера, но верувате, не можам да се откажам така нешто. Музиката таа е во мене. Некако има нешто што не ми дава. Па сега здравје Боже додека ме држи да сили здравје и додека можам да вака да свирам и додека уште ме бараат. Ме бара публиката, ќе се држам затоа што музиката е нешто што тешко може да се одлепиш од неа. Може би кога да е самиот ден, по некој природен пат ќе ја пренесам својата, можам да кажам, својата енергија, своето знаење на помладите генерации. Секако, маестро Завков не ја исклучува можноста за повторување на таков сличен концерт како минатогодишниот, на кој повторно ќе го промовира својот музички опус заедно со своите долгогодишни музички соработници.